група за реформи во изборното законодавство, на кое што требаше да се избере претседател на работната група, како и да се донесе предлог деловник за работа и утврдување на методологија и динамика на работа. Сепак тоа не се случи поради одредени јазични бариери од дел од присутните, односно претставници на политичките партии, беше побарано материјалите да бидат преведени, за полесно да може да се разберат, така да работата на работната група е одложена за следната недела. Повелете, прашање. Министерство би сакале да го чуеме се предлозите кои што во меѓувреме стасаа до Министерството за правда, поради изборниот процес беше прекината работата на работната група и затоа сега со една нова динамика сакаме да отпочне и да ги чуеме предлозите на пратеничките групи, односно и за прв пат во историјата и на претставниците на независните групи кои што се дел од собранието, од парламентот. Добро, од кого точно дојдоа барањата за превод на материјалите, како што рековте, на албански јазик или од сите? Мислам дека се претставници од Европскиот фронт. Не. До кога би